Од примена на линеарни равенки ќе ги разгледаме задачите број 32 и 33. 32-ра задача. Должините на страните на еден триаголник се изразени со три последователни броеви. Одреди ги должините на страните на триаголникот ако неговиот периметар изнесува 24 сантиметри. Три последователни броеви. Ако првата страна е х, втората е х плус 1, третата е х плус 2. Тоа е периметарот, а тој изнесува 24 сантиметри. 3х еднакво на 24, 1 плус 2 се 3, пренесено на другата страна е минус 3. 3х еднакво на 21, делиме со 3, 21 врз 3, х е 7. Значи, едната страна е 7 сантиметри, другата 8 и третата страна 9 сантиметри. Сите тие периметар 24 сантиметри. 15 и 9, 24. 33-та задача. Една мајка има 35 години, а нејзиниот син 5 години. По колку години мајката ќе биде четири пати постара од синот? Годините на мајката се 35. После колку години? После х години. Синот има 5 години, после х години мајката да биде четири пати постара од синот, значи овде треба да множиме со бројот 4. Решаваме оваа равенка. 35 плус х еднакво на 5 по 4 е 20, 4 по х е 4х. На десна страна ќе ги оставам, ќе ги носам непознатите. 4х плус х на десна страна ќе биде минус х. 35 минус 20. 35 минус 20 е 15. 4х минус х е 3х. Делиме со коефициентот пред непознатата и ќе имаме 15 врз 3, а тоа е 5. После колку години мајката ќе биде четири пати постара од синот? После 5 години. Може да си проверите. 35 години и после 5 години ќе ги има 40. Синот 5 години, после 5 години ќе ги има 10. Значи, вистина, мајката е четири пати постара од синот. Тоа беа задачите. Благодарам за вашето внимание.